Градоначалникот на Карбинци Јордан Насев најнапред се крие, а потоа инсинуира дека не бил баран. Денес, по однос на вчерашната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ, тој испрати соопштение до телевизија Стар во кое навредено констатира дека воопшто не бил контактиран од наша страна во текот на вчерашниот ден. При тоа Насев веројатно заборава дека секој повик од и кон се регистрира, па ако баба лаже, трак не лаже. Ова е историјата на повици од телефонот од кој Насев вчера беше побаран, каде точно се гледа дека повик кон него е испратен во 12 часот и 32 минути, односно само половина час по пресот на ВМРО, но како и многу пати досега, тој не се јави. Зошто градоначалникот на Карбинци се крие од новинарите знае само тој, но кога веќе истото го прави, тогаш барем нека остане доследен на одлуката, а не наивно да го негира очигледното. Инаку вчера Насев беше обвинет од страна на ВМРО-ДПМНЕ дека нивни членови се избркани од работа од градинката во Таринци. 2011 година, советниците на СДСМ, кои беа мнозинство во општина Карвинци, гласаа против изградбата на градинката, а денес отпуштија пет искусни вработени, за да примаат партиски кадри. Како не ве е срам да го следите вашиот лидер да јадете живи луѓе? ВМРО-ДПМНЕ од 2009 година на локално ниво до 2017 година не отпушти нити еден вработен. Во официјалната писмена реакција, чија граматичка коректност не е за коментар, а која ние ја баравме вчера, а ја добивме денес, стои. Во јавната образовна установа Детска градинка Кукичиња, Таринци, во месец март беше објавен јавен оглас за вработување на девет извршители на неопределено време. По завршувањето на огласот во една транспарентна и законска постапка се вработени девет лица кои се стручни, квалификувани и ги поседуваат сите потребни квалификации и лиценци за работа во детска градинка. Сакаме да потсетиме дека детската градинка во село Таринци започна со работа во месец октомври 2015 година и се до месец ноември 2017 со градинката раководеа или требаше да раководат директори поставени од градоначалник од вашите редови. Во овој период апсолутна власт на локално ниво имаше ВМРО-ДПМНЕ. За волја на вистината, во 2017 година, повеќе од пет месеци, детската градинка немаше директор. Можеби ќе објасните кој се грижеше за децата и вработените, чија беше одговорноста за неисплатените неколку плати према вработените и како функционираше истата. Почитуван градоначалник Насев, во повеќе наврати истакнавте дека се залагате за транспарентност и отвореност на општината со која раководите. Дали под тоа подразбирате и неодговарање на новинарските повици?